Весна, која го стави, мислев ке седнеш на него и ке продолжиш насмејано. Здраво! 3 години немала секс, луѓе. Мислам, не да ме замишля голи, ве соблакеш уште на врата, он дека. Замисли ги голи. Мене така ми рекоа на првата представа, замисли ги сите голи и ништо не се гледа у пичку материну, темно. Кого да замислам у пичку? Видов една баба седи, уау, прв ред. Одлична работа. Стендап. Пичку матер, што курбарам овде, а? Овде ми почна све. Прв пат на концертот на Игор Џамбазов, кога ја пласирав онаа реченица «Да не сметаме». Не, пошто стварно, ако сметаме да си одите, да не се брзате некаде. Сакате да си играме куча? Сакаш со тебе да си играме куча? Знаеш како си игра куча? Еден ќе биде таткото, друг ќе биде мајката. Ти што сакаш да бидеш? Мајката? Е, па ајде сега мајката малце да му го пуши на таткото. А после тоа дојде една манифестација Златна Биба Мура на популярноста, или Баба Мира, како ја сакам да ја кажам, и се заредив некаде 7-8 години, и после тоа 7-8 години не правам стендап, и на овие години омилен стендап ми е кога ќе ми се случи од овдека надоле. Кога другарчево ќе направи стендап, најмногу му се радувам. Порано тоа беа редовни стендапи од Сабајле. Ја се будам, он ма буде. Значи, е, стани брат, стани брат, стани брат. Сега ја му викам, брат, брат, брат. Дедо ми викаше порано, сине, вика, кад беше млад имаше кур за 2 жени. Сега имам кожу за 2 кура. Ај на мочање! Него ме подсети на оној дедоно, некој деденце 80 години, бабата се избањкала. Овој се избањкал исто недела, знаеш кога си ги наоѓаме маиците од лани и джемперечињата. И седнал покрај тоа, знаете зошто имале жар порано, нели старите жар, па тоа мангал, па чади мангало, па ова. Седнал и гол и му се напекле јајцата на дедето. Јеп, стендап. И сега бабичката спие горе на спрат, тргнување дедото на третата скала. Се враќа назад, пак седна, пак ред, бап, жешко, жар. Јеп, трчање на трета скала, значи паѓање. Знаете зошто старите имале лопаче покрај жарот, така? Земање едно лопаче, ставање под јајца, да дига овој, тргање на поскали, овој на трета скала да беси главој, не, не, джиш, джиш, джиш. Джиш, ама не од Џамбазов Игор шоу, тама работа. Ја, да, во моје време стендап беше да ми земите кури пичка. Искочиш на сцену, ќе кажеш кур, ка сви се убија. Кажеш пичка, некој ќе се посрами малце. Сега гледам, ништо не се сменило. Вечерва е феноменална. Еден бугар ни зема награда. Екао! Охриљанец исто најдобар. Абе, лесно име на нивка, козморат му решат, ја само да излези на сцена, ореш, опрај ги! Моја ќе ти мајка да пичка, не можеш, опрај дала! Смешно само по себе. Ја литературно морам да се исцепу да ве насмеј. Абе, гъсто ли ке га отворуви? И имам една песна за тебе. Ех да беше жена деснава, шо ке беше врат. Зашто сите мажи вака спија, знаете ли? Па ова им е најомилената женска во животот. Како своја рука што ќе те погали, ни една рука не може да те погали, бе, ќе. Пробајте некад да седите на леву, да ви утрне лева скроз, да не го осеќате, и пробајте да си ги здркате с леву, како с туѓу. Како туѓа рука, брат. Малце е гей, пошто е мушка рука, упречко, мать. Ама не ли е тој малце гей, бе, сам, кад си правиште?
Много ми е гей, стварно извините, мада тој спорт не напушта до коко, чичо. Тако ли? Трае тој, до цел живот, ја мислам. Матка ни да га дираш помалц. Јас сам много смешан човек, ја женско може да насмеју за 10 секунди, мене ми токо треба да се соблечу пред њу. Озбилно, и како што гледам, ни еден нема голем курдовија стендап мајстор. Сви сте со смалешки, леле, и ја исто. Па за тој смо ми стендап мајстори, не бива у секс, ајде ве смејема. И ова е некој вид секс, е орална онанија у пичко мата. И викам ти женско, значи само да, да се соблечу и он има различни реакции, имаш. Леле, колкицко е. А мене за секс ми треба жена, виски за њума и лупа. Да го покажу. Ха-ха! Ха-ха! Сега ќе те уништу! Шка! И слънце, да го загори малце. Пржу го с лупо на слънце. Да осети нещо, знаеш како е. Преведуйте му на човека, моли ме, не ме оставляйте така. Што се смееш, преведуй му. Он разбира, бе, нашки збореше цело време. Него, од езици, мене ми е, значи не ми е ни бугарски, ни француски, ни охридски, ни хрватски, мене од езици, омилен ми е женски език. Од женски език нема боли и ја на њега едино му верую и њега највише га сака. Иначе да ви кажу, кад беше малечак, ја мислиш дека на кур нема што не може да се стави. Посебно у куманово, тако ли? Значи вика мајка ми, вика, Владо, куде е месо? Е, вега на кур. Кило и пол месо, не е за ебанција. Викам, браво, тато, валјда и јака ќе порасту ке имам толи кур. Кур. После тој доаѓа мајка ми викаве, Владо, не га гледам точак, куде ти е, вега на кур. Точак е велосипед, не? Пошто куде вас точак има, куде нас точак има две тркала, куде вас точак има едно тркало у Хрватско. Или у Срби, не знам куде. И сег вика, мајка ми, доаѓа нов намештај, пази. И татко ми вика, и сег стар, на кур ли да га ставам? Не, викам, татко ми па целу солу може да стави на кур. Па тоа е ненормална работа. Најстрашно беше кога се изгуби брат ми. Нема га брат ми и мајка ми вика, куде е малечак, не га гледам. А ми сви погледнуваме у татка ми, смрзнати! Смрзнати! А татко ми мртва Влада вика, уна мајко му пичко, куде е. Ме разнежнивте, ова на вистина не сум го правил. Последен пат ме викна да кажам збор два убави за Игор Џамбазов. Застанав на првиот збор, требаше неколку збора да кажам, Игор е... Еј, викам, па си размислу, има ли мајка што не га сака за зета? Еве, на никога не дужи ништо, не више. А се задужи, направи си концерт. Игор и пријателите. Еј, јака ќе се задужу, ако не сте ми дошле на концерт. Еднога по еднога има да ве мавам од врата на врата, како јековини сведоци има да се ви озбам. Ај за тоните по 100 евра, молиме да ме спасите. Игор, како ќе се раздужи, бе? Лелеве, лелеве, тој од нас се бричи. Не знам дали сте га приметили. А и на сред концерт се избричи. Ја му викам, брат, у Кумано има и да не се бричиш и да се бричиш, па на мој кур личиш. Долго време имав стендап за Весна Петрушевска, прв пат ја користам оваа прилика да и го испорачам овдека у лице. У фацу да му га кажу. Беби, ке издржиш, нема да се наљутиш, ако се наљутиш, нека ти стои, па и убаво ке ти стои. 3 години не си го пробал. Ја мислам дека ке некој мушко да ти улегне, ке га изедеш. Весна вика, како вика, на стендап губила по неколку килограма. Треба ти још едно 50 стендапа, таман ке видеш. Има, а Весно ке го лепив на тегле за мармалат. Да не краде в деца.
На Весну Петрушевску, на Калиопита и на Бибу Додеву ги е забрането у црвено да се облачат. Люди мислят дека са нови двокатни автобуси, трчат по нива да се качат. Па гледа ги се конфекцијски број 664. Докуде идеш, Весно? И још една моја реченица, а она сама го кажуе, да имам ноги како Весно на руке ке одам. Добро ве сакам, фала ви да сте живи и здрави. И чкур да не ви чуе ако ве смее некој. Ако ве закача, викајте ме мене. Фала много. Другарите у кафаната. Много, изпяле много, значи много, много. И явува се дома на мобилниот. Керче, шо правите, бе? Те, тато, у кафаничката. Слушай, Керче, вика. Как се върне дома тато, у дневната да ме чекат 2-3 филма от DVD-текичката. Има си DVD-текичка, обосило. Да се изгледа тате 2-3 филма пред да заспи. Арно ли, Керче? Арно, тате. Враќа се ицката дома, спият сите, жената спие, два сина, две керки, сите спият. Седнува от дневната и гледа на масата стварно, 30 денца, филмчиня, отворила едно пиво от фрижидера, запалила еден джойнт. Пуща го првиот филм, шо Змаевом гнездо, Брус Ли. Гледал го та ицката пред 25 години у кино Балкан Струмица. Филмо е. Ваде го првиот филм, турува го вториот филм. Вториот филм, да не се верува. Цртан филм, рибички пливат, мил. Немо, мемо, тражат го. Ицката ке, шо е лове, заебават ли ме овие? На цица суш одно пиво, завршил джойнто. И пушта го третиот филм. Е, третиот филм, другарче, Малена с Моника Белучи. Другарче, најубавата путка на целиот свет. Сота жена, другарче. Се има на неа сите перформанси. Ицката изгледал го филмот до крајта. И залюбил се право Моника Белучи. Не јаде, не пие, не спие. Седе дома, друарите го терат, 2-3 недели нема го. Ицка, дека си бе, оставите ме, дека си би дойде у кафаната, че го. Наваги се у кафаната и вика, дека си би ти, другаре, шо работа с тебе, нема тебе. Вика, оставите ме, залюбен съм. Канете срам, бе, говедо, не едно, два сина, две кирки, златна жена дома е, залюбен бил тая. У кого си залюбен? Ой, у Моника Белучи. Нормален ли си ти? Ицката вика, другарче, абе еднаш да го изпоизнабутам и да умрам. Кога да го изпоизнабуташ на Моника Белучи, бе, нормален ли си ти? Знаеш ли ти прво и прво, Ицка, колко пари ти треба да го изпоизнабуташ на Моника Белучи? Он вика, шо има връзка, бе, ке работам, бе? Абе, ке работам цял ден на нивата, ке работам. Ако не стига, ке работам и... И на комшията ни, абе цяло село ке го работам само да соберам паричка, да одам да го изпоизнабутам и да умрам. И така било. Ицката работил цел ден на нивата, не стигнал от пари, пработил на комшинските ниви, пработил от цело босилово на нивите, па фанал, ангелци, па едно кучево, па ново село, па смоларе, па... 38 села работил Ицката, ей! 24 сата на ден, вика, ке насоберам парички, ке одам, ке го изпоизнабутам и ке умрам. Завршил, насобрал паричка, оде у менячницата на пазара у Струмица, променил и се по 500 евро, другарче. Ставил ги у една жата кеса от Тинекс, кеста на рамото, авионо и за Рим. Научил дека живее Моника Белучи. Дзвенг-дзвенг. Отвара Моничето една пенюарка виолетова.
Од жрти цветови апликацијички толкови. Добар ден, добар ден. Момиче, вика, јас сум Мицката. Чартер сам. Немам ново време. Дојдох да ти го изпоизнабутам и да умре. Момичето го гледа. Момичето вика, иска... Не знам, брат, не се ми видел агендата. Може ли да влезам, вика, иска? Може, може, се внале от дневната. Седат, гледат се, искат, вика, ей, момиче, другарче, забравих. Вади га кесата, жата от тиникс на масата, се по 500 евро не са наредени. Турува го на масата и вика, те, момиче, ово е за тебе. 6 месеца работихме с сите ниви. Преброй, ако не бива да се върнем на доработуване. Отваря момичето кеста жата от тинекс, гледа се по 500 евро с другарче. И вика му на иската наша. Добро. Он вика, ма, момиче, чартер съм. Он вика, боже, първо, ке одеш, вика, момичето, от тай чошо тамо, с нощи от тоя саксичката от филодендрона и стори ми се земичка да го собереш земичката. Иската вика, момиче, шо работи се, измикар ли ке видам? Те преброй парите, ако не бива да се върнам, имам ниви за работение още. Не, не, вика, но ако ме сакаш, добро, иската оде у кьошо, насобрал се усивач от това земичката, вракя се от дневната на масата и вика, сега шо правяме? Оно вика, сега ке одеш тай другия кьош, и вика иската, и ке се изпусти. Е, момиче, шо си тия вулгарни мабеца? Те преброй парите. Не, не, вика, ако ме сакаш, отишъл лицката в кьошо, изпускал едно големо бабо, квалитетно босилачко го. Изрешал се, враки се от нея на масата и вика, молиш, шо правим сега? Она вика, е сега, ке се върнеш у кьошо и ке изедеш гомна. Е, момиче, шо с тия ма бети сега? Не, не, вика она, ако ме сакаш, така ке биде? Отшел лицката, издел гомна. Враг си от дневата на масата и вика, шо правяме сега? Чартер съм, шо? А момичето му вика, е, са може да ми имаш. И другарче вика, а нас облечела това пенюарката фиолетово, жълте цветови апликацички. Паднала, вика, тая на земя, тая пата е беше най-убавата путка на свето. Седнала, вика, на това сатенски окревето, свилени чершафи, вика. Прекръстила нозите и вика му на иската наша. Е, сега можеш да ме имаш. Иската наша стоя, загледая, спущил панталоните, извадил го пътлако и тръгнува на край момичето. Тръгнува! Момичето се обърнало, натратило се, тръгнал на край момичето и таман да го изнабута на момичето. Некой го удара по главата 3 пати. Ба! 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 Буде се иската! И жена му вика, станува бе пътка ти майчи на нивата, не си га пипнал 6 месеца, деца мама, немат лепа, една кармин не съм купила от нова година, ебата еш! А иската и вика, путка ти майчина, саме будеш. Дека беше к***а, ти ви ядех. Чао, народ!